На маргините на свеченоста по повод завршувањето на проектот за реновирање на училиштето беше потпишан договор за соработка помеѓу основните училишта Никола Карев од Кочани и Форина од Гостивар. Договорот го потпишаа директорите на двете училишта. Да ги поддржуваме сите овие проекти кои што насочуваат за меѓусебно разбирање, меѓусебна толеранција, препознавање на нивните култури, традиции, обичаи и така натаму, но преди се се разбира дека преку образовниот систем, преку заеднички проекти, за да може да се препознаваат учениците од различни етнички заедници меѓу себе, како што е сега настанот, потпишување, значи, на договор за соработка меѓу Основното училиште Никола Карев од Кочани и Основното училиште Форино од општина Гостивар. Значи, ние продолжуваме понатаму, проектот нема да застане тука, значи, ние ги поддржуваме со сите наши капацитети и можности од Министерството за образование, се разбира, и Владата на Република Македонија. Директорите на двете училишта веднаш по официјализирањето на соработката разменија пригодни подароци со желби таа во иднина да трае и да се надградува.